Среќна вест! Конечно решение за проблемот на непотизмот во државните институции. Let's see! Да, така е, студио се наоѓаме во матичната служба каде што наводно се најде решение за проблемот со непотизмот. Се извинам, претенички едно прашање, ми јавија дека сте го пронашле решението за проблемот со непотизмот. Кој непотизам? Како мори кој непотизам? Па тој што се јавува толку време, значи на роднини на функционери се исповработија на разни места, како кој непотизам? Ти шпекулираш бе, ти се непроверени информации, па ја немам роднини за непотизам, што ти е тебе? Па како немаш роднини, ти пола фамилија вработи сега пред месец и пол, немаш роднини, имаш некој бизнис со пелети. Само пелети сивота глата бре, немам ништо, еве ти, види, еве ти. Гле. И во што гледам, господје, пошто ова е малце нервозно? Да, господине, мислам, господине, пред вас стои целокупната документација на господјата, господине. Можете и сами да видите, господине, сами да се уверите во се. Да, господине, мислам, господине. Добро, во што гледам, ќе ми кажеш? Еве ти бре документ, сите вработени роднини ги откажав преку вестник. Немам. Сега дадов оглас, непотизам имало, ова имало, она имало, ја роднини повеќе немам, сирак сум сега. Со печат, со подпис. Чекај малце, ти не си Мара Дизел? Не, грешка си. Еве гледај, сега сум Мара Плин, нема повеќе дизел, а за некоја година ќе бидам и Мара Електрик. Ко може држава да смени име, можам и јас. Гледаш, многу просто едноставно. Еј, девојче бе, дај фискалната ја заборев за патарини. За малку заборавме. Кога да поработиш? Ајде, фала. Ајде, пријатно. Озбилно си го смени името? Да, господине, на сите лични документи го има променето името. Да, господине. Мислам, така е, господине. Можевте и самите да се уверите, господине. Јасно ми е, на целокупната документација си го смени името. Ете, драги гледачи, како што може да забележиме, непотизмот не постои. Останува само името да го смениме. Може еден автограм, господине? Господине.